Навистина за нас, како представници, дел од представниците на независниот културен сектор, кои што се обединети во јадро Асоциација на независната културна сцена, која што брои 50 на членки, организации, индивидуалци, неформални групи. Ова е исчекор во демократизацијата на социокултурниот контекст во Македонија. И за нас е од исклучително значење политичката волја на господинот Макрадули, кој што не само во нашите взаемни разговори, во нашиот диалог, туку тој самоиницијативно во својата програма ги најавува овие нешта кои што ние во меморандумот сега заеднички ги подпишуваме. Затоа што нам ни е битно ова повеќегодишно лажно и псевдоелитистичко читање на културата да се тргне од дневен ред и да се отвори еден простор каде што ќе се покаже дека е важна партиципативната улога и политичката релевантност на чинителите на културата, особено на оние што припаѓаат на независниот културен сектор, кој што би сакала да потенцирам дека е посебен сегмент од граѓанскиот сектор, кој што се одликува со една хибридна визија за она што значи култура и со една посебна организациона структура, и токму тоа имаме надеж дека во понатамошниот диалог ќе го реализираме преку создавањето на таа хибридна институција, од каде што ќе се емитираат сите оние активности кои што независниот културен сектор ќе се обидува да ги создава. Она што е најважно за нас е конечно да се отпочне процес на наша вклученост во креирањето на културни политики, бидејќи во нашите редови има поголеми и повредни и поангажирани експерти од сферата на создавање нови културни практики, современи уметнички практики, отколку онаму каде што би требало да ги има во моментов. Значи, воедно би сакала да кажам дека од исклучително значење тоа што ние направивме обид да ги контактираме и останатите кандидати за градоначалници. За жал, не добивме одговор, ги контактиравме на сите можни начини, не добивме одговор од сите, добивме пред се најпрво одговор од господинот Макрадули, потоа од представничката на Републиканската алијанса и од Габриела Милошевска и од представникот, кандидатот за градоначалник на Либералната партија Горан Николовски. Тоа упатува нели на каква е волјата политичка на останатите кандидати. Актуелниот градоначалник и кандидат повторно на ВМРО ДПМНЕ беше контактиран исто во повеќе наврати. Тие не известија дека немаат време за контакти со граѓанскиот сектор, така што јас би сакала да нагласам дека е многу важно некој да си достои на зборот. Просто некој да, ако кажува дека граѓанскиот сектор, кој што поприлично знае да биде злоупотребен во оваа земја, дека е битно да не биде злоупотребен, тогаш да го артикулира и да не бара ексклузивитет, туку да комуницира и покрај тоа што не е ексклузивен во таа комуникација. Господин Макрадули ги кажа нашите барања и јас се надевам дека понатаму ќе ги реализираме.